и изработувавме разновидни видови елки, кои една од нив беше како торта елка, а другите беа украсни елки. Првата елка што ја правевме беше шишарка, која ја избоивме во зелена боја и додадовме украси и изгледаше прекрасно. Потоа правевме елки, односно како тортички направени, и ги украсувавме и на крај добивме да ги јадеме. И на крај сакавме да направиме нешто интересно, 3D форма, и земавме две елки, ги споивме, ставивме стапче доле и изгледаше како на 3D форма елка. Ја украсивме и беше прекрасна. Денеска многу ми се допадна работилницата, заради тоа што можевме да ја користиме својата креативност и да изработиме убави изработки. Ние денеска правевме работилница и првото нешто што го правевме е тоа што ги боевме нашите шишарки и направивме елка. Потоа елката ја украсувавме и направивме две различни елки. Една што можевме да ја јадеме, односно блага шишарка. Таа ја украсивме со украси како некои бисери и топчиња што може да ги јадеме. А другата елка ја украсивме со некои украси кои што не се јадат и таа е украсна елка. Исто така, ние правевме елки од хартија што ги залепивме на стапче, за да изгледаат како да се во 3D форма. И тоа беше нашата работилница. Мене оваа работилница многу ми се допадна. Браво. Денеска на нашата работилница боевме шишарки и ги декориравме, односно ги украсивме. Потоа имавме чоколадни шишарки кои беа благи и можевме да ги украсиме со топчиња кои се јадеа. Потоа направивме 3D елки со хартија и стапчиња. Тие елки ги украсивме со повеќе украси, со повеќе украси и ѕвездички. Оваа работилница ми се допадна бидејќи можевме да направиме тимска работа. Денес правевме работилница и на таа работилница најпрво ги обоивме шишарките во зелена боја, потоа ги украсивме со разновидни украси, а потоа земавме колачиња, исто така ги украсивме со бисери, со такви работи што може да се јадат. И на крајот направивме 3D елки и исто ги декориравме. Мене оваа работилница ми се допадна, бидејќи можевме тимски да соработуваме и да правиме разновидни украси. Денеска имавме работилница, правевме хартиени елки, боевме шишарки.